Соодветно обележување на сите пешачки премини и сообраќајници, поставување на видеокамери во согласност со проектот Безбеден град, се дел од активностите кои ќе ги преземе Општина Штип во наредниот период со цел поголема безбедност во сообраќајот. Денеска се одржа состанок за превенција во општината, на кој присуствуваа сите засегнати институции. Целта е да се зголеми безбедноста како во сообраќајот, така и во основните и средни училишта. Општина Штип во соработка со останатите институции ќе изготви план за подобрување на состојбата и безбедноста во сообраќајот. Во периодот кој што следи ќе бидат соодветно обележани сите, еве да кажам, пешечки премини, сите сообраќајници, не само во централното градско подрачје, туку најфреквентните сообраќајници на територија на Општина Штип, булевардски решенија, со побезбедно, односно посоодветно обележување на пешечките премини, заштита на тротоарските површини, исто така поставување на безбедносни камери и спроведување на проектот Safe City, не само на јавна површина на сообраќајници, туку и во сите основни и средни училишта, за да го превенираме сето она кое што како девијантна појава се случуваше во изминатиот период, а тоа е информацијата за загрозувањето на безбедноста на учениците. Инаку, изминатиот период девијантните појави во сообраќајот беа загрижувачки. Паркирањето по тротоари и коловози, непочитување на сообраќајни правила и прописи, како и неприлагодена брзина на возење беа сѐ почеста слика. Токму затоа општината заеднички со надлежните институции преземаат мерки и активности за поголема безбедност.